Тенеска пенсионерите од регионот се собраа во Битола на 22-та регионална ревија на песни, музика и игри 2024 година, која ја организираше Сдруженијето на пенсионери од Битола под покровителство на Сојузот на Сдруженија на пенсионери на Македонија. Сдруженијето на пензионери Битола денес е домакин на 22-та регионална ревија на песни, музика и игри 2024 година, која се одржува под покровителство на Сојузот на Сдруженијата на пензионери на Република Северна Македонија. Како што е познато од програмските активности на Сдруженијата е и организирање на музички и фолклорни активности, како што е денешнава, со која ќе покажеме колку песната и музиката не признаваат години и разлики во годината. Во годините. На денешнава музичка манифестација ќе слушнеме песни кои се вистински празник на народниот мелос, ќе потврдиме и покажеме дека негуваме македонската етно традиција, музичкото творештво и нашата културна ризница и секако ќе потсетиме дека фолклорот ја шири љубовта, обединува и сближува. Ние пензионерите ги чуваме песните од заборав, пренесувајќи ги на идните поколенија. Песната никогаш не се заборава, доколку се пее од срце и душа. За значењето на манифестацијата зборуваше и председателката на Сојузот на Сдруженија на пенсионери на Македонија Станка Трајкова. А познато е дека секоја земја си има свој фолклорен израз преку музика, песна и игри, односно историја и традиција. Нашите регионални ревии, слушнете ме добро на вистина, ми се допадна оваа мисла, се вклопуваат во мудрата мисла дека има работи кои можеш ти да ги направиш. А јас не. Но има работи кои може да ги направам јас, а не ти. А нашите регионални ревии на песна, музика и игри ги направивме заедно, Сојузот со Сдруженијата, и затоа обстојуваат цели 22 години. Таа каже и за другите значајни активности кои ги презема Битолското Сдружение за своите членови од Битола, Новаци и Могила. Сдружението на пензионери Битола е традиционално сдружение кое успешно се грижи за пензионерите членови на сдружението, практикувајќи ги сите активности, а активност со која во најголема мера се оправдува постоењето на сдружението е набавка на огревно дрво, а во некои случаи ова сдружение и партиципира со цената во набавката на огревното дрво, што секако е за почит. Исто така, не сакам да ги заборавам и традиционалните активности, а тоа се спортските активности, кои што исто така се присутни во Сдружението на пензионери од Битола, па зарем не е пензионерскиот спорт масовен спорт, кој што се одвива во 8 региони и завршува со спортска пензионерска олимпијада секоја година. Пред настапот на фолклорните групи од пензионерските сдруженија од регионот се представија членовите на танцовиот клуб Степа од Битола. Поот беше и нивниот историски успех во Шпанија, каде танцовата група Старс од овој клуб освои четврто место, потоа државни прваци на националните шампионати, како и успехот на меѓународниот надпревар во Солун, Грција. А на годинашната 22-та регионална ревија на песни, музика и игра се представија фолклорните групи од Сдруженијата на пенсионери од Битола, Прилеп, Демирхисар и Крушево. На крајот беа доделени и благодарници.